Добро дојдовте во вестите на канал 8. Добар ден. Таксистот Кучани преживеа со бракена несреќа во Грција. Неговото возило со кое е пренесувал грчки патник паднало во канал полн со вода, при што со патникот починал. 42-годишен такси возач од Кочани успеал да излезе од возилото кое било повлечено од надедените води во близина на грчкиот град Кукуш. Според информациите на медиумите од соседната држава, кочанецот со автомобил на наша такси компанија превезувал грчки патник и во близина на селата Аспрос и Кокарадза наишол на поплавен пат, при што при обидот да го премине, со возилото се нашол во водата. При тоа успеал да се извлече од автомобилот и да ги алармира надлежните органи, додека неговиот сопатник бил однесен од пореот заедно со возилото. На местото на настанот дошла специјална единица за спасување од елементарни непогоди, но такси автомобилот и патникот во него биле пронајдени дури изутрината. Според информациите, нашиот возач во добра здравствена состојба бил повикан во полициска станица за да даде исказ за настанот, пошто е пуштен да се врати во Македонија. Инаку, во регионот на Северна Грција, во измјатите денови имаше големи поплави, предизвикани од обилните врнежи од дошт, при што загинало уште едно лице во близина на Солун. Возило дигалка како донација доби комуналното предпријатие Водовод. Во обезбедувањето на донацијата посредуваше наш населеник кој живее и работи во Словенија. Комуналното јавно предпријатие Водовод го збогати собствениот возен парк. Деновиве доби возило дигалка и веко, донација од словенечката фирма Вигрет од Лјубљана. Дигалката, чија вредност е проценета на 30.000 евра, веќе е ставена во употреба. Според директорот на Водовод, Лјупчо Папазов, возилото ќе ги подобри техничките капацитети на службите што работат на непристапни локации. Исто така ќе служи за средување на високата вегетација, а ќе биде од помош и на противпожарните служби во општината. Градоначалникот Димитровски рече дека малку општини во Македонија имаат ваква механизација. Словенечката фирма Вигрет дигалката ја донираше со посредство на Игор Велов од Словенија, кој има кочанско потекло. Идната година комуналците на Водовод ќе треба во текот на летните месеци по два пати неделно да го исфрлаат отпадот од домакинствата. Исто така, со усвоените предлози на последната седница на Советот, поредовно ќе треба да биде и одржувањето на хигиената на споменикот на Слободата. Два пати неделно во текот на летните месеци, кога дневните температури се повисоки од 25 степени, ќе треба да се собира комуналниот отпад од домакинствата во Кочани. Таква одлука донесе Советот на Обштината, со што е направена и измена во програмата за јавна чистота, а која се однесува за наредната година. Такво размислување имаше уште пред половина година, но тогаш не најдена поддршка од мнозинството и остана само како предлог. На последната седница, кога се утврдуваше предлог програмата за одржување на јавната хигиена, повторно се најде пред советниците, при што беше дадено и кратко образложение. Сметам дека е добро и за здравјето на граѓаните, и за безбедноста, значи за хигиенски причини, во програмата да влезе дека во летниот период по два пати неделно ќе се изнесува сметот. Или да се укаже дека кога температурите ќе надминат дневните над 25 степени, значи во тој случај да имаме два пати неделно изнесување на сметот. Мислам дека ова од интерес на сите граѓани без оглед од каде доваѓаат и би ми било драго ако оваа промена влезе во планот. Без дискусии и размислување подадениот предлог, советниците едногласно му дадоа поддршка на Стоилков. Со тоа, од следното лето, обврска на комуналците од Водовод ќе биде почесто да го собираат отпадот од домовите. Исто така, како дополнување во годишната програма, беше даден предлог и за чистење на околината на спомен комплексот на Локубија. Сметам дека споменикот на Слободата не се одржува добро и дека треба и тој да влезе во програмата за јавна чистота. Дадек има некој кој што е одговорен и ќе даде објаснување по однос на ова моје прашање. И во самото програма има ставено повремено одржување на споменикот на револуцијата, можете да го прочитате. Предлогот на советникот Алексов беше дополнет поради поголема прецизност во одредбите. Имам конкретен предлог, зборот или терминологијата повремено да ја замениме со строги, нели дефинирана динамика, па колку и да е таа ретка. Дали споменикот ќе се одржува еднаш месечно, два пати месечно, се во склад со можностите на јавното предпријатие, меѓутоа, по мене звучи малку
нели понижувачки повремено. Иако беше побарана конкретна временска рамка, колку пати да се одржува околината на споменикот, сепак Трајанов остана на ставот тоа да го одредат вработените во водовод според нивните можности. Неговиот предлог исто така најде на подршка кај советниците и тие едногласно го усвоија. Новата градинка во Истибања е завршена и наскоро ќе биде пуштена во употреба. Има капацитет да прими 40 деца и изградена е на 125 метри квадратни корисна површина. Паралелно се работи и на проширување на старата градинка во Виница. Со тоа, трајно ќе биде решен проблемот со недостиг на капацитет за сместување на сите заинтересирани деца. Градинката во Истибања е веќе завршена и се очекува во најскоро време да биде пуштена во употреба. Истата се гради на површина од 125 метри. Има две занимални и капацитет да прими 40 деца, ходник, канцеларија за вработените, гардеробер, кујна и соодветни тоалети за деца и за возрасни. Се гради со средства од 4 милиони динари. Моментално таму се запишуваат децата и имаме пријавено 26 дечења. Очекуваме секако да имаме над 30 деца што ќе бидат сместени. Инвестицијата за проширување во Истибања е целосно од Министерството за социјална политика, значи градежните работи и комплет нова најсовремена опрема за детски градинки. Освен ова, Виничката градинка аплицираше и доби уште еден проект за изградба на термофасада. Проектот е преку програмата за заштита на природната околина, од каде градинката доби пола милион динари. Ќе се прави значи, изолација со изолационен материјал стиропор 8 см и значи, целосно нов лик ќе добие старата градинка. Тоа очекуваме да биде завршено во наредните 6 месеци. Детската градинка Гоце Делче во Виница моментално обслужува околу 300 деца, вклучувајќи ги и објектите во Блатец и Трсино. Но листата на чекање на деца за сместување постојано е во пораст. Затоа се проширува капацитетот и моментално се работи на петото поред проширување на просторот во последните 5 години. Средствата се добиени од Швајцарската агенција за развој, обезбедени преку форумот на заедниците, од локалната самуправа како и собствени средства на градинката. Станува збор за проширување на старата градинка со околу 150 метри квадратни. Работите се одвиваат интензивно и се очекува наскоро да биде завршено. Со проширување на старата и со изградба на новата градинка во Истибања, проблемот со сместувањето на сите заинтересирани деца во градинка ќе биде решен. Во здравствените установи во источниот регион нема реагенси за испитување на тумор на простата. Со тоа се отежнува кампањата на Министерството за здравство за превентивни прегледи кај мажите на средна возраст. Пациенти кои треба да направат контрола на здравствената состојба, а имаат проблеми со простатата, не можат брзо и едноставно да ја завршат постапката. Причина за тоа е што лабораториите во болниците во источниот регион немаат реагенси за анализа и испитување на можна појава или пак да се следи развојот на констатиран тумор кај одделни пациенти. Со тоа тешко се реализира и кампањата на Министерството за здравство за редовни прегледи на мажите на средна возраст, како превентива од канцер на простатата. Граѓани се жалат дека при преглед во болниците во Кочани и Штип ги упатуваат анализите да ги направат во приватни лаборатории и за тоа сами да ги платат трошоците. Замислете е парадокс, во цела Источна Македонија нема реагенци за испитување на ПСА или народно речено тум тест. Не можеме да испитаме осим по приватните клиники што не по лаборатории. Колку чини испитувањето на приватно? Па тие дека ве праќат од урологија Штип, кога ве праќат, они дека ве праќате 400 денара, ако идете без нивна препорака е 950 денара. Испитувањето на здравствената состојба на пациентите зависи од прогресивноста на болеста. Вообичаено се прави два пати во годината, но понекогаш и секој втор месец. Тоа се големи трошоци што граѓаните не можат сами да ги поднесат. Доколку не се направат испитувања, се изложуваат на висок ризик. Не знаеме утре како прогресира болеста и како иде простатата, надамо како се зголемува. Еве јас имам значи последните 3 години секогаш незначително зголемување на простатата и ПСА-то ми е секогаш над нормалата, меѓутоа јас сега не можам да го контролирам затоа што се треба да одам по тие приватни лаборатории кои чине. И замисли сега, јас од тука до Штип отидам ме коштат, самиот преглед ме кошта. Па и треба да ја платам и лабораторијата приватна таму, тоа се пари. Значи, не само тие што немат за да испитат и ние што имаме проблем и ние ќе се откажеме, нема да испитуваме. Па што дај Господ, тоа. Демишко вели дека веќе 4 години прави анализа на здравствената состојба.
но во Кочанската болница ниту уеднаш не успеал да добие така наречен ПСА тест, зашто секогаш имал одговор дека нема соодветни реагенси, односно тумор маркери. Во Штипската клиничка болница пак признаваат дека немале реагенси, но тендерот за нивна набавка што туку завршил. Болницата ги има набавено денес, вчера беа порачени, денес треба да пристигнат реагенсите за работа со тие тумор маркери. Инаку бројките се зголемуваат постојано од година во година, од одно што успеа да го проверам, нашите статистички податоци покажуваат дека со неделното работа од 80 пациенти, сега 120, а веќе во последно време работиме со 120 до 150 пациенти неделно, што значи дека се зголемуваат тие бројки и ние се обидуваме да држиме чекор со потребите на нашите пациенти. Стојановски вели дека реагенси, односно тумор маркери, се набавуваат и за испитувањата на евентуална појава на други видови карцином. Набавката е на годишно ниво, па ако расте бројот на пациенти во една година, тогаш се прави планска проекција за наредната. Сепак, според него, може да се случи во одреден период да се јави недостаток, што нема да влијае врз следењето на здравствената состојба на граѓаните. Компанијата Телекабел и годинава го доби признанието супер бренд на Македонија. Со тоа е еден од најголемите кабелски оператори во земјата. По втор пат, едно по друго влегува меѓу најдобрите стопански субјекти во државата. Во конкуренција на 200 познати и успешни македонски компании од автомобилската, прехранбената, градежната индустрија, фармацијата и информатиката, кабелскиот оператор Телекабел го доби признанието супер бренд на годината. Компанијата годинава беше рангирана на 51-то место, при што направи скок од 45 места. А оваа награда ја добива по втор пат, што представува признание за незината успешност во работењето, како и за довербата што ја има кај клиентите и позицијата на пазарот. Кога ќе понудите фер и коректна понуда и добри пакети, корисниците ја препознаваат и затоа ги зголемувате и бројот на корисници. Со зголемувањето на бројот на корисниците е нормално да порасне и профитот на фирмата. Мислам дека за тоа се должи и овој скок од 45 места. Исто така, Телекабел во 2014 година ја прошири својата мрежа во Прилеп, па и надеваме се дека и 2014 ќе биде една од по-добрите години за Телекабел. За нас како компанија ова е мотив плюс да продолжиме, да работиме како досега и да ги шириме и имплементираме сите нови развојни технологии што се во светот, а за корисниците мислам дека е избрале стабилен оператор. Телекабел е единствената компанија од телекомуникацијскиот сектор која се закити со оваа престижна награда. Супер бренд веќе се устоличи како награда во многу земји во светот, а се базира врз строго утврдени критериуми. И за крајот вестите проследете спортската информација. Боречкиот клуб Спартак не е згаснат и покрај сите тешкоти во кои се најде. Од неодамна тренинзите повторно се обновени, како заслуга на влюбениците во оваа благородна вештина. Борењето во Кочани нема да остане заборавена спортска вештина, а Боречкиот клуб Спартак нема да престане со работа. Само ентузијазмот и љубовта кон спортот ги врати на душе кој поклониците на борбата што кај нас има долга традиција. Поранешниот борач Александар Павлов доброволно ја презеде обврската да застане на тренерската позиција на клубот и по паузата што беше направена ги обнови тренинзите. Веќе прилика непон месец, значи почнавме да работиме од први овој месец. Значи започнавме со само 20 борачи кои останаа млади, талентирани за. Пред тоа, значи, имавме около 5 борачи, но 3-3 од нив заминаа во Скопје да продолжат со образованието. Сепак, тие се регистрирани повторно под БГ Спартак и настапуваат за БГ Спартак, но ни останаа само 20, но ние за непон половина месец, значи со работа, имаме веќе около 12-13 нови борачи. Така да со мал мотив, поддршка, со помош од некои постари борачи, Зоран Митев, Дзвонко Кировски, со поддршка од председателот на БК Спартак, Јордан Димитров, со сите други борачи, значи се собравме и решивме да го вратиме борењето на некој дел, да му покажеме патот кај што му беше.
Плановите за надпреварување за сега се скромни, затоа што Павлов е свесен за нивото на кое се наоѓа клубот и подготвеноста на неговите членови. Во сениорска конкуренција не можеме да кажеме ништо, пошто ете, да кажеме, јас сум сениор, но веќе трета година како не се надпреварувам, четврта во ствари, но трета како не сум регистриран за БК Спартак, значи не сум член на никој клуб, но не можеме да кажеме за сениори, пошто малку е тешко да се вратат старите борачи, ние за жал сето. Мислам, за среќа ги отвараме вратите за сите борачи да дојдат, да тренираат пред се, ќе покажат нели, некои захвата од секој што ги гаже нешто за тие деца таму е добро, така да можда и ќе се врати некоја желба и волја на постари борачи, па може да се надеваме да излеземе и на некоја сениорска конкуренција. Но пред се младите, значи, ќе настапуваат во кадетска, пионерска и младинска конкуренција. Во моментов во план е младите борачи да учествуваат на домашни турнири, изборни првенства и на некој меѓународен меморијален турнир. Сето тоа ќе зависи од средствата што ќе се обезбедат, затоа што клубот нема официјален спонзор. Тренинзите на Спартак се одржуваат во просториите на клубот, во спортската сала кај гимназијата, секој ден од понеделник до петок, со почеток во 19 часот. Завршија вестите на канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.